Здраво, еко научници, и добре дојдовте во нашата еко училница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот „Како дишат рибите“. Во овој експеримент опишуваме како дишат рибите под вода со помош на филтер за кафе. Се појаснува дека филтерот за кафе е жабрите преку која дишат рибите. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се неколку разни загадувачи на вода, на пример земја, стиропор, остатоци од храна, филтер за кафе и чајник. Загадувачите ги ставаме во чаши, во едната земја, а во другата остатоци од храна. Тураме вода во двете празни чаши и ги истураме низ филтерот и гледаме дека водата што истекува е чиста. Потоа, загадувачите ги мешаме со вода да се растворат и истата загадена вода ја истураме низ филтерот. Сега можеме да забележиме дека водата што истече пак е чиста, што значи дека филтерот ги задржал сите нечистотии. Ова претставуваат жабрите на рибите. Од овој експеримент заклучуваме дека како што жабрите го извлекуваат кислородот од водата што влегува преку нив во рибата, така филтерот ги задржува нечистотиите од океанот. Воедно, заклучуваме дека рибите не дишат како нас луѓето, односно дека тие дишат на жабри и затоа е важно водата во која живеат да не биде загадена.